Владата нема намера да ја зголеми старосната граница за пензионирање, која сега е 62 години за жени, 64 години за мажи и најмалку 15 години стаж. Граѓаните се со идентичен став и сметаат дека зголемувањето на старосната граница не е добра. Не. Зошто? Па зашто оти не бива? Не бива за работа. Не, не смее тоа да се зголеми, зашто оти не можеме да издржиме, не можеме, едно, јас 57 години имам и јас ако чекам до 67, што ќе биде тоа? Ќе паднеме ептен, а градежно работиме. По мое не. Зошто? Па зашо не може луѓето да идат до повише од 70 години? Веќе дека остареа, 64 е доволно. Не, не. Па, доволно е ова. 64. Ако се зголеми, што ќе биде? Не. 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 Зошто? А? Зошто? Оти ние едвај сега може да работиме. Во многу европски земји границата на пензионирање е 65, а некаде дури 67 години. Главна причина за ова е што економиите се во депресија, има сѐ помалку работници, а пензиските фондови се празни. Македонија во моментов има околу 340.000 пензионери, а пензискиот фонд е во постојан дефицит. Без оглед на ова, пензионерите редовно се исплаќаат, а во март тие го достигнаа својот максимум. Во овој месец, со последното покачување од 2500 денари, најниската пензија е 18.192 денари, а просечната 26.258 денари. Со исплатата на мартовската пензија за 2500 денари се заокружи циклусот за линеарно покачување на пензиите за 5000 денари. Соопштија од владата.